Прошетка во парк, пикник во природа, сладолед, клупа и силно сонце. Звучи убаво, нели? Како што вели Гери Снајдер, природата не е место што го посетуваме, таа е нашиот дом. Зошто тогаш свесно овој рај го претвораме во пекол? Зошто 6 билиони килограми отпад секоја година се фрла во океаните? Зошто дозволуваме 5000 луѓе да умираат дневно како резултат на конзумирање загадена вода? Човекот е најразвиеното, најсвесното, најпаметното суштество на земјата, кое успеало да создаде огромни цивилизации и да измисли технологија со безброј можности. Звучи иронично, но токму човекот е виновникот за бавното уривање на светот. Ние сме оние кои треба да се грижат за сопственото здравје и сопствената иднина. Убивајќи ја природата, се убиваме себе си. Затоа сакајте и чувајте ја природата, а таа вас бесценото ќе ве дарува.